предојдовте во уште едно издание на Разбистри се. Пластика, ѓубре и шут во бардар. Тешки метали во почвата. Заедно со судбината на некогашниот индустријски гигант, во Забрав како да падне индустријската депонија на Југохром. Депониите на Лепенец, први соседи на бунарите кои со вода го снабдуваат цело Скопје. Бадијала ли трагаме по лекот, ако ние ја создаваме болеста? Како ни се враќа ѓубрето на трпеза? Во денешното издание на Разбистри се со доцент доктор Златко Илиевски, дипломиран инженер-геолог, директор на одделот за хидрогеологија на Градежниот институт Македонија Скопје. Колку Македонија е богата со подземни води и какво е нивното значење? Македонија е релативно средно до добро богата со подземни води. Вкупниот расположив ресурс на подземни води, а расположив ресурс на подземна вода представува количина на подземна вода која што може да биде експлоатирана и користена за различни намени, изнесува околу 50 метри кубни во секунда, а за да се стекне впечаток што тоа значи, моменталната потрошувачка во цела Македонија за задоволување на сите потреби на населението, индустријата и така натаму, изнесува околу 12 до 13 метри кубни во секунда. Распределбата на подземните води во Македонија е нерамномерна. Околу 75 до 80% од вкупната количина на вода се наоѓа во Западна Македонија, а остатокот е во Источна Македонија. Во Македонија има цели региони со подземни води кои се со висока ранливост и висок ризик од нивно загадување. Во кои региони е најалармантна состојбата? Региони со највисока ранливост и со највисок хазард и ризик од загадување на подземните води се Полошкиот регион и Скопскиот регион. Било која средина, кога ќе изложиме на постојан притисок со контаминенти, во даден момент системот ќе попушти и ќе дојде до загадување на подземните води. Ние го посетивме Долни Полог за да видиме како индустријската депонија на поранешниот комбинат Југохром влие на водите на околината. Да го погледнеме прилогот, па се враќаме во студиото. Ова место со околу 200 куќи е сместено во Долен Полог, Титовско. Се наоѓа во убава, но навидум чиста природа, бидејќи е во непосредна близина на индустријската депонија на поранешниот комбинат Југохром. Пожолтени води се сливаат во реките, нивите се наводнуваат со канцерогена вода со хром. Селските бунари се загадени. На ваквото загадување веќе со години се жалат жителите на Јагуновце. Јас сум представник на селото. Кај мене не дошел ни еден инспектор да рече дај да идемо да видимо. Неколку пути водата доаѓа, ете реката е туе доле, може и да снимите. И ќе видите у каква состојба е и реката, не е ни очистена, не е ништо. Некојаш доаѓа зелено, некојаш плава, некојаш кафена. Ето имам и бунар у дворо таму, исто и тој е загаден, се загади се од кога направија канализацијата. Значи се измеша таа водата и сега тоа е. Индустријската депонија на Југохром представува бихроматно блато кое содржи шестовалентен хром, металуршка шлака, градежен шут, како и комунален отпад кој доаѓал од фабриката, но и од околните населени места. Иако производството во поранешната фабрика Југохром завршило уште во 90-тите години, сепак анализите покажуваат дека индустријскиот отпад има влијание врз животната средина. Бихромното блато се проценува на количина од над 300.000 тони. Екоактивистите предупредуваат дека депонијата преку почвата ги загадува и подземните и површинските води. Анализите покажале дека шестовалентниот хром е присутен во подземните води во непосредна близина на депонијата и на Жеденскиот масив. Хром бил детектиран и во Вардар. Екоактивистите сметаат дека и големи количини на опасен отпад се несоодветно складирани или расфрлани низ металуршкиот комбинат, кој исто така се сериозна закана за околината. Шестовалентниот хром кој со години е таму и е една од црвените точки на најзагадени места во Европа. Ние сме повикувале што поскоро да институциите да преземат акција за расчистување на овој отпад, затоа што последниците ќе бидат многу големи за Скопје. Со загадувањето на подземните води кои одат на кај Рахче, сериозно треба да се размислува
што понатака со водата за пиење за цело Скопје. За да се елиминираат штетните влијанија од 2002 година, депонијата се прочистува преку систем, велат од Инспекторатот за животна средина. Изведен е дренажен систем кој го носи хромот преку пумпна станица во пречистителната станица во комбинатот Југохром. Континирано работи и врши пречистување на неутрализација усвари на активниот шестовалетен кров. Од базенот се презема значи контаминираната вода со шестовалетен кров и се пречистува во пречистилната станица и како неактивен кром се пушта во реципиент реката Вали. Од Инспекторатот за животна средина тврдат и дека индустријската депонија не представува опасност за Вардар и изворот Рашче. Анализите од изворот Рашче покажуваат дека никогаш не се детектирани такви количини или концентрации во резултатите. Додека екоактивистите инсистираат индустријската депонија и целиот отпад од Југохром да биде целосно отстранет од Министерството за животна средина, била дека подготвуваат нацрт план за изградба на нова и современа пречистителна станица. Господине Илиовски, автор сте на многу проекти, елаборати од областта на заштитата на подземните води, меѓу кои и студија во која, меѓу другото, го анализирате влијанието на индустријската депонија Југохром врз подземните води. Во прилогот видовме дека екологистите предупредуваат дека може да се загади изворот Рашче, од кој со вода за пиење се снабдува Скопје. Од Инспекторатот за животна средина уверуваат дека нема опасност ниту за Вардар, ниту за Рашче. Што мислите вие? Чи депонијата Југохром се наоѓа на најнеповолна, најнесреќно избрана локација. На некој да сте му дале задача да избере најлоша локација, може би немало да ја погоди, таа може би ќе ја погрешил. Чи се наоѓа во најниската точка на Полошката котлина. Сите води се слеваат во правец на депонијата. Се наоѓа во втората заштитна зона на изворот Рашче. Што значи во втората заштитна зона? Значи во втората заштитна зона има забрани и не смее да има никакви контаминенти, никакви индустријски постројки кои продуцираат било какво загадување. Се наоѓа во зона на прихранување на изворот Рашче. Што значи тоа? Значи, било која вода површинска која би паднала на тој простор, тежне е да тече према изворот Рашче. Тоа значи зона на прихранување. Значи, водите од тој простор тежнеат да се движат кон изворот Рашче. Се наоѓа на 50 метри од реката Вардар. Се наоѓа само на 100 метри од Жеденскиот масив, кој е карбонатна структура, карстифицирана, порозна и низ која лесно може да се движат водите. Ако го имаме и фактот на составот на депонијата, таа во себе има 350.000 тони бихроматно блато, од кои 7.000 тони е шестовалентен хром. За илустративно, што значи 350.000 тони? Тоа значи да наполните камиони со 20 тони отпад и да ги наредите во една колона, ќе тргнат од Гевгелија, Велес, Скопје, Тетово, Гостивар, Кичево, преку Мој Демир Хисар и ќе стигнат до Битола. Значи, таа е количината на тоа бихроматно блато кое представува опасен отпад. Бевме на терен да истражиме каква е состојбата со загадувањето на водите од неколку неконтролирани депонии во Скопје. Да го погледнеме прилогот, па се враќаме повторно во студиот. Чуварницата пред дивата депонија кај Скопско ново село е празна. Рампата е подигната. Табла за забрането фрлање отпад нема. Брегот на реката Липенец е затрупан со купишта градежен шут и смет од домакинствата. Со камиони, неконтролирано просторот се полни со ѓубре. Оваа стара дива депонија покрај реката Лепенец има големина колку 15 фудбалски игралишта. Лани беа потрошени 10 милиони динари од градската каса за нејзино санирање, но таа повторно е активна и неконтролирано се трупа со отпад. Казните за непрописно фрлање отпад се движат од 700 евра до 6000 евра, а загадувачите треба да ги санкционира општината, билат од Инспекторатот за животна средина. Нашите реки станаа сметилиште, не реки, и самата вода која понатаму е извор на зараза во делот на наводнување на земјоделските производи представува опасност за здравјето на граѓаните. Сепак, комуналните инспектори од Обштина Ѓурче Петров во последните 6 месеци изрекле само 15 казни. Признаваат дека преземаат само повремени, но не и трајни решенија.
сите ископи кои што ги врши некоја градежна компанија во општината на ова исчистена депонија од секторот за урбанизам се дава одреден налог, ако е тоа хумус и квалитетна земја, да се посипува на тој простор таму, се со цел да се рекултивира. Од Ново село заминавме во Карпош 4. Таму се наоѓа првата заштитна зона на бунарите Липенец Нирези, кои се водоснабдителни извори за градот Скопје. Но зоната е неоградена и се полни со градежен шут. Самата инспекцијска служба на Обштина Карпош и на град Скопје треба да води ред и контрола на тоа каде се врши депонирање на отпад. И ова е строго заштитено подрачје во делот на санитарната зона. Би требало во секој случај, ако ништо друго, да биде обележана. А прва заштитна зона секогаш е оградена. Не се решава и проблемот со вардариште. Депонијата повеќе од две децини е затворена, но повторно се гледаат купишта смет. До неја сместена и претоварната станица за ѓубре. Во исцидокот, односно подземните отпадни води кои се анализирани со студијата од 2014 година изработена по нарачка на град Скопје, се присутни тешки метали, главно никел и хром, кои се над дозволените количини прифатени за животната средина. 7 години подоцна вардариште се уште чека да прерасне во парк со спортски терени. За целосна санација се потребни од 25 до 40 милиони евра. Искрено, ние како град Скопје не можеме да го носиме целиот тој товар и секако дека чекаме поддршка и од Министерство, но и од самата влада. Според експертите, несоодветното управување со дивите депонии и отсутството на итни мерки доведува до загадување на подземните води преку инфилтрација. Колку и да чист дождот кој ќе падне и колку и да е неопасен материалот кој топира во него, можни се хемиски реакции и можно е загадување на почвата, влегување на токсични субстанции во почвата. Ако нема интегриран систем за управување со отпад, односно санитарна депонија која што содржи повеќе придружни елементи, објекти, кои што се добро испланирани и проектирани, не можеме да зборуваме за избегнување на ризикот од загадување. За една депонија да се затвори, не е доволно да се затрупа со земја. Ризикот од загадување од континуираното создавање на исцедок е долготраен. Затоа е потребен мониторинг на подземните води, кој може да трае до 50 години. Со оглед дека во двата прилога видовме дека загадувачи се всушност државен комбинат, општини и градот Скопје, не само фирми и граѓани, сметате ли дека за ваквата состојба се одговорни самите институции и дека инспекторатот за животна средина ги толерира? Не би можел да дискутирам дали државните институции се одговорни, дали инспекторатот е одговорен, колку се одговорни, колку тие си ја вршат работата. Немам директни параметри за таква дискусија. Но она што го гледаме на терен, факт е дека е многу лоша состојба, дека таква состојба не треба да ја има. Првата депонија се наоѓа во втора заштитна зона на бунарите Нерези Лепенец. Значи, бунарите Нерези Лепенец е алтернатива за водоснабдување на градот Скопје, кога изворот Рашче нема доволна количина на вода, се вклучуваат и имаат солиден капацитет од околу една третина од изворот Рашче, 1000 литри во секунда. Значи, апсолутно на тие депонии не му е местото таму. А вардариште е приказна за себе. Јас не можам да се уверам и да се разберам како таа локација била избрана за депонија. Чи некои знаат, некои не знаат, кратко ќе појаснам. Во периодот после земјотресот, 63-64 година, имало интензивна градба, интензивна потреба за песок и чакал за приготвување на бетон. Таму е ископана една огромна дупка, од каде што е ваден песок и чакал, до длабочина од 10 метри, односно дојдено е до нивото на подземна вода, на простор од 40 хектари и некаква тогашна структура во 64-65 година одлучува тоа да биде локација за депонија. Чи по-несреќно нешто не можело да се случи. Вие ги елиминирате сите заштитни природни механизми на средината, кои прават заштита, контаминентот од површина на теренот да дојде до подземната вода, сето тоа го вадите и 30 години е одлаган целиот комунален и други врсти на отпад од градот Скопје.
И како дополнување на тоа, самата локација лежи на огромен резервуар на подземни води. Огромен резервуар. Значи, цело Скопје може да пие вода со изведба на бунари на тој простор. И сега еден таков резервуар со резерви околу една милиарда метри кубни вода резерви, ние го загрозуваме. Значи, го доведуваме во ризик тоа да стане неупотребливо. Колку време е потребно да се прочистат загадените подземни води? Загадените подземни води по природен пат релативно долго време. Значи, многу време. Зборуваме со години. Може би 50, може би 100 години, може би и никогаш да не се прочистат по природен пат. Имаме примери во светот, например во Англија е истражен еден огромен резервуар на подземни води, кој е загаден. Mm-hmm. Се прават анализи, не можат да најдат што се случило во последните 200-300 години. Немало ниту индустрија, ниту ништо. После подолго сежни истражувања историски, констатирано е дека во периодот на средниот век, 12-13 век, во ерата на пандемијата со чума, таму имало масовна гробница за починати од чума. Од 13 век до сега, водата со нејзино само прочистување не успеала да се прочисти. Значи, не треба да дојдеме до ситуација да имаме ние загадени води. Треба да се делува превентивно. Ви благодарам за гостувањето во Разбистри се. Се надевам дека и надлежните и граѓаните од оваа емисија сватија дека водата е ресурс важен, чие што загадување е луксус кој што не смееме да си го дозволиме. Ви благодарам уште еднаш, ви благодарам и вам, драги гледачи, што бевте со нас. Фала ви на вас. We'll be right back.